Еуфорично расположени со оглед на тоа дека ептен на ситно си ги броиме часовите кои што не делат од првото издание на Вино Викенд кое што го реализираме во Радио Кафе Канал 77. Многу интересно случување единствено во Источна Македонија. На моје огромно задоволство во продолжение ќе можеме да го најавиме овој настан тукму со еден од луѓето кои што е дел во организација на Вино Викенд, Филип Шумански. Филип, добар ден во студиот. Добри дојде во студиото на Канал 77. Добар ден, Ангела. Добар ден. Дефинитивно сме многу возбудени што ќе се случува викендов во Канал 77, 21, 22, 23. Одлична забава. Што се, до каде се подготовките практично? Вака, Ангела, со оглед на тоа дека ова е прва година, добро стоиме. Финални подготовки правиме, еве сите винари веќе се поставени, привршуваме озвучување, осветлување, све е спремно. Богата музичка програма.